Ајде! Бујрум! Дичко, може до театар? Може, нема проблем. За 15 или за 20? Ај за 20. Ај за 20, со бакшиш плюс. Со бакшиш. Добре дојде. Добре најдов. Како си? Малце во темно почнуваме, гледаш? Да, таков. Таков ни е денот. Да. Ова како во Скопје, кој ќе сме Скопје сакаш вака е. Скопје вака. Да. Чекај едно бубиче да ти клеме овде. Вака оди. Нека се така. Нека се. Добро. Како е вака. Го знаеш она имаш видено со бабата кај што снимат, една баба во некој село и си збора и вака се фаќа на ова пуфче дошо и сам вака премислев глушеце вели ми дојде. Повели кафенце Микелче. Тоа е за тебе. Ова е за мене. Благодари ми Микел. Како знаеш дека Пиеш ги Микел? обожавам. Така те погоди вистина, гледаш? Да. Со Микел. Знам дека си долирин си одиш. Да, да. Ама со кафе битолче ништо правиме, вода пиеме, вода Е, вода битолска. без битолска вода, аквавотер, да. Пелагонка. Пелагонка. Нормално. Можеш да си остеш напред ако сакаш, да си пиеш кога сакаш и да си возиме, да запалам се југата. Да го сакаш, иначе не знам како ќе стигнеме. Че да пробаме се ли ги запали. Еве, напрво не. На второ запали, добро сме. Добро. Ево, вака рикверс складавме, светла пуштаме. Оја си клани полетуваме. Опа. Чека рикверс. Еј, на поубав ден не можев да те викнам во југото вака. Да. Ова е плоден ден буквално. А ти богам имаш една таква плодна кариера кај што се не имаш изработено. Една така богато CV ќе го наречам. Да. Богато CV, а последно беше активно глумците пеат. Јас ќе почнам од таму. Добро. Да си направиме муавет малку и за глумците пеат. Тоа е еден убав настан што постоеше пред многу години, некако замбре и сега го вративте си јајот. Го вративме. Ова година Задоволен си од тоа како излезе? Значи, прво да кажем дека ова беше 17-та година на глумците пеат, Така. а јас славев јубилеј 15 години. Од кој се појави Од на... прв пат кога се појавив на. А иначе кариера на 35 години, знам, така? Да. Глумците пеат, предходно си имаше свој со Марин Бавич, си имаше свој Шмек. имидж, шмек. По години, еве, керките пробаа да направат нешто. И мислам дека успеа. Да. Како беше на првиот настан на глумците пеат кога беше во споредба со овој сега? Значи, траеше многу долго, прво, беше 3,5 сати. Аха. Тоа е предолго, публиката нема толку многу внимание. Така е. Многу млади, многу се испитува луѓето кој колку може, што може, значи имаше многу утки, да речем. Имаш и Збораш за првата или за Зборам за последната? првата во ново време. Ете така. Се избистрија, се исчистија сите негативности. Лани имаше концепт на странска музика. Ова одлично, се помина супер и меѓутоа публиката е се уште како и секоја земја има своја музика. Се покаже дека македонската музика Најмногу има ефект. најмногу има ефект. Едноставно Така е. пеат со тебе, уживаат, Да. се радуваат, се смеат. И годинава буквално блеснавме, тоа ќе го види и публиката на каналот на глумците пеат на YouTube. Да. За жал телевизиите не ни се Немаат интерес за таква работа. нема интерес, тој Турски серии поќе. за културата едноставно нема голем интерес, не им плаќаат едноставно, не знам. Како да е? Многу добро поминавме, јас настапував втор, ја пеев на 22305 на Драган Мијалковски. Ја кренав публиката на нозе, буквално пеевме сите заедно, побарав светло во публика. Јако беше Ти знаеш како треба? Да. Така оди. Па затоа Дејан Пројковски режисер на целото. Па се знаете веќе, тој Да. нов човек е. И вика не случајно да стави втор, им поделив на тие во првиот ред, слегов во публика долу, Аха. за време на песната, им поделив писменца.
Добро. Слободен со вечер, јави се на 223 Јако. Така имаше првата вечер, 2 вечери беше во маната. Првата вечер беа помлада публика, па зема ужива онака, а втората вечер беа повозрасни спонзори така натаму. И тие се двоумеа дали да земаат, да. И јас им намигнував ова, со мажите дојдени незгодно. Да не случајно напреш бења. Да, не случајно. И едно време имав толку многу ливчи, имаме, не ги фрли вака, па кој сака нека зема. Да, ги имаме. Ја гледаш па малце и некојаш публиката заради некои стандарди па и не ужива до. Јас не знам, тоа зборувавме. Некој на сцена да ми даде нешто, јас ќе го чувам тоа. Да, тоа е вредност. За мене е тоа вредно, на пример, ама се не за секој. Сигурно ако флиртуваш ти не би било тоа преку сцената со публика. Па го напишав телефонот на песната. Нормално. И плюс во сакото имав 2 лепенки лево и десно, 2-2-3 од едната страна, 3-0-5 од другата. Така да игра. Ама битолчани ми се креативни многу, си ги сакам и мислам многу локал патриотски звучи, ама секогаш вака има моменти кај што ете на вакви настани, на друго му текнува нешто вако што тосно на сите. Ама тоа беше целта на глумците пеат, значи не беше да покажеме неколку колку добро пееме, туку колку какво шоу се прави. Шоу можеш да направиш, да. Така измисливме ние тогаш на времето, почнавме со класата, значи ја направивме групата Нова Македонија и ги вративме песните од Скопски фестивал во живот. Да. Почна да се слушаат повторно. Точно. Да. Се вака, бидејќи збораме на тема актерство, каже и дека телевизиите не биле заинтересирани за реемитување или снимање на глумци да пеат, а пак глумците, оние кои што ете да речам синхронизираат турски серии константно на телевизија. Што мисли за таа клапа на актери кои што синхронизираат турски серии? Ти си имал понуда да синхронизираш некојаш? Не. Би прифатил? Искрено, сега веќе не. Сакав еден период, никако не можеше тоа, да. Меѓутоа, Тоа не е малце како немам што да правам се со актерство, па ќе си синхронизирам серии? Не е така, туку е добри пари се зема, така да ништо не е друго важно. Да. А она стилот, начинот на како еден актер треба да се однесува? Значи, не се согласувам со синхронизациите од проста причина што на светот, во светот постојат факултети за надсинхронизација. А ние овде си играме. А овде ние играме како би било, што би било. Кога би било. И кога би било. Не се квалитетни, честни исклучоци. Има солидни. Смета малку скопскиот дијалект во синхронизирањето? Смета многу, не малку. Смета многу. А зошто толку се форсира? За жал, на сите медиуми во Скопје, централизирани, се фура тој скопски дијалект како литературен македонски јазик. И кога одиме да снимаме нешто, било реклама, било серија и така натаму, секогаш има некој од режисер до таму тој што е до тебе, да ти каже дали можем по-наскопски. Кој е тој филм? Јас тоа не го разбирам. Оти тоа е локално, не е национално. Не е национално, ама тие си го фураат своето и тоа е многу страшно. Дали може без акцентски целости? Јас викам не може. Ја преправам реченицата така да ги нема акцентските целости, ама нема да звучи на скопски. И се занимавам со такви работи, пошто навистина актерска игра да се занимавате вие на дијалектика. Напред медиуми, извини, ова е твојот медиум, ако си правиме муавет на битовски. Се трудам максимално да го користам македонскиот литературен говор. Така, јас го зборам намерно битолскиот, не е тоа дека не знам да говорам или да зборуваме литературен македонски. Целта ми е да зборам битолски, во смисла бидејќи битолскиот е нели основа на македонскиот јазик. Точно. И хубаво е да се слушни ова основа, како дека ние имаме акцентска целост во дијалектот и така натаму. Го немаме оној скопјанизиран македонски комерцијализиран јазик. Сега еден од младите актери ми побара да го слушнам како зборува, за реклама, како зборува. Се трудеше да е совршен литературен македонски јазик и навистина се покажа така. Оди да снима, режисерот му вели на скопски, меѓутоа тој што е продуцентот што ја побара рекламата, му вика не дечко, ќе си тераш, јас не сум слушнал години толку совршен македонски јазик, вака сакам рекламата да биде. Тоа е тоа. Едно време репер беше Бранка Станковска од Батава. Да. Сега кој е репер за македонски јазик, вака во говор? Имаме повеќе.
Повеќе на па еве на пример Славица Арсова да ја земам. Славица Арсова 99,9% говори македонски. добро македонски литературно, јазик, да. Таа е Бубе од Канал 5 исто. Тноковски зборува добро, Тноковски е Тноковски е толчен. Поздрав до Тноковски, Да, одличен. поздрав, мислам, мене одличен, баш да. супер ми звучи. Мојот кум, Борче Николовски и Александар Делов, беа двајца кои уче од Бранка Станковска и кои до ден денес говорат реклами, совршено македонски. Да. Ама тие луѓе се снима и се преслушува едни со други. Точно. Ова намерно го прашувам бидејќи ти знам дека многу се интересира за оваа Да. тематика и сакаш да звучи онака баш. Не дури сака кога си полиција да направам јазично. за јазично треба да ти кажам истина. Од до председател на држава. Просто Истина. а, Посебно политичарите, да. посебно, иако нашата председателка говори совршен македонски Да, таа е јазик, добро треба, звучи. треба да ја почитуваме и да ја слушаме како вистински говор. Да, таа е баш добар говорник на македонски јазик. Да. Кога сме веќе и кај оваа тема во театарот, кај тебе кога играш представи, се осеќа дека баш добро звучиш Да. во тој дел. Дали овие помладите актери се консултираат со тебе во однос на говор? Некој да. Некој да, некој некој? не. Во битолскиот театар има битолски говор кај актерите. Има. Има. Смета и то? Па, смета ако не е договорено, значи има представи кои се каде што е договорен дијалект да има. Добро, тоа е во ред. И тоа е во ред. Ама таму кај што не, на пример, јас се нервирам. Да, Просто кажам. знам, да. Сепак младите вака се консултираат, не морате за дијалектот, за не знам, актерска игра, експресија, емоција, за едно за друго. Барат Да, се за вака многу повозрастни актери. Да. Имаме квалитетни млади, имаме на кого ќе остане театарот, кои што искрено сакаат, искрено прашуваат, искрено им се одговара, што е добро, што не е. Јас прашувам исто, нив ги прашувам. Па добро е да ја се слушне нешто ново. Јасно. А иначе како е правилно, актер или глумец? Глумец е српски. Значи актер е македонски и по-македонски е актер. Актер е македонски, доаѓа од актор, Да. од екте. Действувач. Глумац е српски и често ни што глумец си ти. Тоа е лага. Кога ќе се каже глумец кај нас е погрдно. Аха. Во Како смисла глуми лажго. овој, да. Да, глуми овој Многу лажи, глуми да, овој, многу како ти глуми. речат. И актерството подразбира искреност. Ако не си искрен, не Да. можеш да допреш до публиката. И тоа е вистина, па да, Таа е емоцијата е најголемата вистина, нема друго. Така Ако е. јас искрено се насмеам, ќе насмеам Да. публиката. Ако се расплачам, Ќе ја искрено. расплачиш, да. Ако глуматам, значи ние го викаме тоа глуматање, тоа е фейк. Точно. Сега да ги зборниме сите можни проекти кај што си глумел. Јас би сакал да го Во колку епизоди ќе биде ова? колку епизоди ќе биде многу долго. Треба да цела сезона да ја покриеме. Накратко еве вака ма би издвоил еве неколку. Може да ги спомниме како наслови после да ги Добро. спомниш и сам бидејќи вистина се многу и македонски филмови, ТВ серијали и така натаму. Како најинтересно мене од дете вака што ми е станало се во светот на бајките. Добро. Какво искуство ти беше тоа Многу убаво. на снимањето? Многу убаво. Миле Гроздановски е прекрасен режисер. Сега е во пензија, поздрав до него. Буквално не земаше сите кои што сметаше дека може да одговарат за лековите. Не го интересираше кој од каде. Кој е театарот? Дали битолски, дали велешки, дали било да. кој? Тоа беше големината на Миле. Да. И таму се собиравме актери кои можеби исто некој никогаш ете, за жал имаме починати многу и млади и повозрастни. Не сме стапнале на сцената заедно, а таму Таму Само бевме партнери и Тие имат некоја чудна енергија, нека многу убава енергија има во цел тој проект. Вака да, кога гледаш затоа што телевизија. сите го сакаве. Прво е за деца. Да. Тука енергијата не може да не биде добра, а второ чувството на работа на тој Миле е толку пријатни искуства имаме од тоа, што толку убави спомени. искуство да работам со Миле, знам како било. Така што Многу ја пријатен правеше човек, цела атмосфера да биде срекна, Да. насмеана, весела и Во колку епизоди си таму? Па неколку се, не знам точно. И како настана тоа? Ти се јави Миле, ти рече ќе правиме нов проект?
Или тоа веќе траеше па Тоа веќе траеше па се јавуваа, да. Аха. Да. Убаво имаше драмска програма која работеше, се јавуваа на телефон, поделенци ваму и таму, толку во тогаш и тогаш имаш снимање, ти праќаме сценарио и така. Така, толку хонорар се сведено. Не беа никогаш големи хонорарите од македонска телевизија. Ама и имаше не се продукција. одеше, имаше продукција, да. Тие во Скопје фаќаа многу и со многу па доаѓаше до некаква позамашна сума. Да. А ние одевме од кеф и да не има. Колку да ве има, да Да не има Сепак и помлади бевте да, тогаш, помлади во да секој не имаете така за веки веков, оти тоа е нешто што Вистина, нешто што остана. Си бил во македонски народни приказни, немам сретната? Не. Не. Би си имал желба? Сум имал понуда, одбив. Зошто? Зошто? Имаше многу во тоа време. Препродукција. Да. И толку ми станаа така не знам досадни некако Тоа е истите концептот, луѓе, тоа е тие се концептот, прашањата. шема и само се фура. Не знам, не се пронајдов. Треба да имаш самочувствие за себе, кој си, што си, како си. Мислам дека сум јас се доживам како урбан лик, Да. и не се наоѓав во таква Рурална средина, да. Тоа беше можеби главната причина за која не прифатив. Инаку бев викнат со најдобрите од нив сите. Да. Ме побараа, викам извинете на вистина, а и хонорарите беа Галиба никакви. не можам да играм во ова. Галиба, што би рекол покојниот Митко. Да. Вака од актерите, кога се вработи во театар, кој ти беа како репер, дека ова е добар актер, треба некоја ваква насока да се носи? Јас ги фатив старите актери прво како дете, значи од Ацо Стефановски, Јоана, Олга, Јосиф Јосифовски, цимери бевме во нашата гримјорна, се облекувал нако на некој нема е познато што е гримјорна. Многу ги почитував, бескрајно многу. Од нив научив многу, а потоа следната генерација, а тоа се многу го почитував како актер Владимир Талевски. Тој ме подготвуваше за приемен. Да. И тука се Пепи, Чоре, Митко, големите актери на вистина. Ние бевме 17 или 18 во златното време на битолски театар, на време на Баге, кога го подигна театарот на ниво да може да биде познат буквално во целиот свет. Да. Ти фали онај стариот битолски театар што велат дека е многу жално што го турнале, што го рушеле? Многу. Зошто е битно да таа градба да постоела некојаш во градот? Прво битно заради традицијата. Ние сме народ кој ја уништува традицијата, зависно која партија доаѓа на власт, односно со сите војни, со сите преземања, бугарско време, српско време, турско време, иако во турско време се изградени тие квалитетни градби во Битола. Меѓутоа, за жал, има власти кои што се познати по рушење, има власти кои се познати по градење. За мене градбата е врвното нешто. И сега ти да ја срушиш традицијата. Пример ќе кажам дека Истаков, односно многу помал во обем театар, меѓутоа ист како интериер зборувам, како надворешно тој не беше ништо посебно. Ништо. Внатрешноста беше? Да, иако беше руинирана. Меѓутоа, во Марибор, кога бевме со Хамлет од Драмски театар, град на европска култура, влегувам внатре, играме во таков театар. Обновен, се реновиран комплетно. Јас се расплакав, со Дејан бев буквално и му викам јас, значи не можам да се соземам. Ова можеше да биде во Битола, да. Да. До него изградена опера со хидраулики, со нивоа, со сите работи, а овде обновено до јажења за чиги, значи се ново, гледаш дека е се ново. Можеше да биде и да ќе бевме, затоа што такви барокни театри многу малку има во Југославија и тие се бројат на прсти. Да. И еден беше во Битола и успеавме да го немаме. Да, и успеавме да го немаме како и еден куп барокни куќи кои што беа
ликот на градот, Да. ги немаме. Така да, За жал, навистина многу ми недостига и заради тоа што ми недостига морам да кажам, на Академија прва година имавме да напишеме монолог преку еден предмет, да се поистоветиме со тој предмет и да кажеме за себе. Тоа беше за колоквиум. Јас го избрав Стариот театар во времето на рушење. Така, уба тема. Да, и Владимир Милчин, професорот кој ми беше во прва година, беше исто многу тажен заради таа приказна. И ми рече, ќе го направиме тоа, и го направивме, го изрежира целото на две столици. Седев како старец, па се паднав, го направивме така. Ете толку Символично, го сакав театарот. И се Си уште. му посветил една таква Да. захтевна тема. Ајде да се свртиме малце се и на попозитивните теми, дружбите помеѓу актерите, ситуации, моменти зад сцената и така натаму. Ме интересира некои ситуации вака да ми одвеш кои што ти оставиле впечаток од сите години поминати во театар, не знам, на снимања, во филмови, во едно во друго. Некоја ситуација кај шеви комична била, се смеете ден денес на тие ситуации кога ќе се сретнете вака со некој актер, сигурно има нешто да одвоиш. Многу ги имам. Ајде една некоја така што ти паѓа на Многу ги памет. имаме. Јас сум инаку најголемото, највозрасен во театарот. Во моментално во битола, да. Да, инаку кога ќе ги прашаш колегите од најмалиот до најстариот Да. зад мене, ќе ти речат Горко е најголемото дете. Уште си дете во душа. Уште сум дете и уште правам детски глупости, значи уште знам да се забавувам, да ги забавувам другите, сакам да ги насмеам. Да. Сакам да има позитивна атмосфера. Еве, например, ти го спомнав два пати Митко. Да. Митко го обожував. Митко е легенда, реално. Со него Легенда. секоја ситуација За беше. Митко е еден од неговите што се на кои се смееме често. Го праше Митко кога е премиерат, рече ноќе. Лојче. Ноќе, да. Тоа е едно со Јулка Стефановска, исто там ми беше сестра, исто такви толку многу што се ви, толку многу заебанци. Најубави ми се за фрканците на сцена. Сцената каде онаму каде што дозволува се разбира. Да. Кога сме правеле такви работи, Што излегува од сценариото. излегува од сценариото, изненадувања. Значи на комедии сум носил до противпожарни апарати. Си се што. Се и се што, само да се насмееме. А најсмешна ситуација на сцена ми била во Летни Силјане. И таму бевме сите смеалчиња, значи така се делиме ние колегите. Смеалчиња. Имаме смеалче, бевме јас, Јулка смеалче, Кире Ристевски смеалче, Чоре смеалче, а Пепи ни раскажуваше за нужникот. Монолог имаш. И Пепи знаеше дека ние сме смеалчиња. Така. Толку беше тоа смешно. Во еден момент, Пепе Толку- реално е смешен Да, звучи. да. Да разбора. а тој сериозен, мртов сериозен изборува за нужниците. Можам да го замислам. Почуваме се смееме, Јулка имаше две плетенки, ги закасува плетенките, а јас не можам текст да кажам, играм главна улога, Силјан го играм во Летни Силјане. И почувам значи со смеење вака, и спициентот само прашува, да спуштам завеса? Ако не да спушам. Ако не да ја прекинеме, Не смејте се. До толку многу се засмеавме заедно со се публика, со се. Да, ма тоа е Беше јако и чиста публика, хистерија. да, и публика да ужива сигурно во тие Да. моменти, не е само некоја бон. Јас имам уживано на Солунски патарди во Скопје, Ванчо Петрушевски и Гоце. Да. Не донесоа до тој степен на смеа, во еден момент и покажаа само прст. И толку. Ние рикавме од смеење. Може би 2 минути седеа вака, ние вриштевме од смеење, а тие мртви озбилни. Значи, треба да кажа дека тие се тие работи кои те носат до хистерија. Да. И пред да те прашам која ти е најдобра македонска представа која што си ја одбрал како најдобра ти, ама како гледач, морам да те дарувам. Да. Да. Ива Бјути, да делуваме третман во Ива Бјути. Ајде, благодарам многу. Ете така, и да ми кажеш само Ива, дали ќе чуваш дојдем. кучиња мачиња.
Животинчиња. Многу сакам, живеам на 6 спрат, не можам од таа причина, ми е жал. Ама имаш сигурно околу зградата. Имам околу зградата, чував зајаче. Ете, 5+, доделува храна за мачиња, кучиња, за милениците. Така. Ке им ги поделиме со ќерка ми сигурно. Ете така, барем на тие што се надвор сега во овие ладни денови пролетни да бидат нахранети. Да не би, да. Ќе ти го дам ако сакаш после, ќе го клајме назад за да не те товарам со многу работи. Благодариме на сите мои поддржувачи. Одиме се понатаму, сакам еве кога што го најавив прашањето ми кажи за најдобра представа која што се изгледал ти, ама кога гледаш ти оставила најдобар впечаток. Македонска збораме. За македонска збора. Да. Ги има многу. Една од представите која до ден денес ја сакаме е Диво место на Драмски театар. Режија Слободан Унковски на Горан Стефановски. Во Битолски театар Пиреј е една од омилените представи кои што сум ги гледал. Магна карта која што направи пресврт во нашиот театар во однос на размислувањата и поимањето на театарот, оној стар театар кој го користеа глумците кои не беа дипломирани глумци. Да. Направи таков пресврт, значи донесе едно ново ниво и од таа 86-та година почеа да се менуваат работите на Подобро? Подобро, по алтернатив, имаше и алтернатива, се беше така спаковано, Баге знаеше да ги прави по 9 премиери, вадевме годишно, обавезно имаше една алтернативна представа, една представа за Охридско лето Гранде. Да. Се знаеше колку пари се даваат за тие представи. Да има обавезно комедија, затоа што сме сепак ние народни театри, се води народен театар. Точно, и треба народот да го сака. И треба народот да го сака. Значи во обавезно да има драма, мелодрама, значи семејна проблем. И така беа склопени. Во една година сум имал и 13 на репертоар представи, од кои 5 главни улоги. Никој не ме прашуваше дали ми треба проба или не. Едноставно само ги фураш. 2 сати пред представа работиш на себе и излегуваш на сцена. Да, и како се работи во тие моменти, од тие се ликои кои што сите се различни. Ништо, само се јас лично се го препрочитувам текстот. И толку влегваш во емоцијата? Влегвам во емоцијата, ги правам вежбите за глас, за дикција. Да. Тоа се толку важни работи кои што би сакал да им ги посветаме на младите, заедно со Тони Наумовски. Да го заокружиме вака муабетот. Го дискутиравме и дека тој веќе почна, оди на академија, моментално снима филм во Скопје и оди и на академија и на Естра да им го зборува тоа на младите. Младите актери, да. Меѓутоа и на професорите по сценски говор, затоа што на вистина е многу, и не многу, најважното. Говорот е нешто што излегува од емоцијата, од разработената улога. Да. За говор треба лична хигиена. Личната хигиена подразбира физичка подготвеност, значи физички вежби како за дишење и пред теретана да се почне, значи буквално физички да се подготвиш, за да можеш да тој говорен апарат да може да функционира, тие мускули многу нормално да работат. И дикцијата излегува, се вежба, а она што е сценски говор треба да доаѓа однатре, не од грлото, туку од стомакот. Да, како што и пеењето. Да, и тој што седи во публика најгоре, најназад, на 890-тото седиште, да слушни. Така. Дури и кога се шепоти. Дури кога се шепоти, кога е кажана со точна емоција, со вистинската, искрена емоција и шепот ќе се чуе. Ето така. Ако е кажана фейк, никогаш нема да се чуе. Тоа се некакви закони во сценската уметност која што едноставно не се дозволува. Во Англија да одиш, можеш да добиеш казна на англиски ако погрешиш. Тоа Тони ми го раскаже, не го знаев како факт, меѓутоа еве и тоа излегува. Значи да си обрниме сите внимание на сценскиот говор и личната хигиена. За крај, дали е добро да се глуми во животот, приватно? Не. Зошто? Јас сум искрен човек и тоа веројатно има своји негативни последици, луѓето не сакаат искрени коментари. Подобро е тогаш да ги премолчам, отколку да ги кажам.
животот подразбира искрености, доброта, иако злото е толку многу влезено во цел свет, буквално на цела планета, да. Мене тоа многу лично ми смета и не гледам друга алтернатива освен со добро тоа да го искорени. Да. Сега, то злото се шири како метастази многу брзо, доброто многу поспоро, меѓутоа, јас еден пример ќе кажам, ако успеам денес барем една касиерка во Веро Да ја насмеам, јас сум задоволен. Така е. Малку од малку, сите малку од малку, ако почнеме да Јас да ти кажам право, секогаш тие касиерките во Веро ги смеам. Поздрав до сите. Да, поздрав до сите. Не е важно, обавезно правам муабет и обавезно правам некаква смешка. Да. Во моментот ја смислувам и функционира. Ето така. Многу ми е мило што ми беше гостин, многу ме муабете си направивме, мислам, како си поминати. Преубаво. Преубаво? Чиме преубаво, добро. Југото ти е топло, убаво. Парното дува. Парното дува. Не запали малце. Нема гајле. Ето така. За крај Супер. да поракам кон гледачите, секогаш сакат гостите, сакаме на поракот и сите сте квалитетни луѓе и секогаш знам дека сакат да слушнат нешто од вас вака. Да. Пораката е моја животна е сакајте го животот максимално, работете работата која искрено ја сакате, за да ви биде задоволство цел живот. Љубовта пред се кон се, да се зголеми максимално и да се живее животот со полни гради. Ето така. Тоа е мојата девиза за живење. И мислам дека треба да ја практикува секој. Петар Горко, фала ти што ми беше гостин. Се гледаме во некој наредно издание, на некои, не знам, наредни проекти. За југото е тоа што е. Да, 20 денари ти дам за паркинг. Не, сад бесплатно е овде во близ. Другиот излез, брате, не можеш од тук. Гледаш ми поможуваме дури. Одете на представи, гледајте театар, гледајте ги сите проекти кои што ги има, не го спомнавме, преспаваме многу комерцијален, веројатно те знати од таму. Ти кажа, треба серијал цел да снимиме со тебе, не може само пола сатена емисија во Југо. Гледајте Југо и тоа ќе научите може и нешто ново. Чао, чао на сите. Чао.